заедно со фудбалската репрезентација на Македонија и поеден убав момент, еден убав гол за Кајлари против Удинезе. Како се чувствуваше по тој натпревар и дали ова голгетерска серија од претходниот квалификацијски циклус очекуваш да продолжи? Нормално дека сите сме сретни, дека сме сите заедно пак во репрезентацијата и мотивирани сме сите. Нормално дека секој надпревар ќе биде тешко да се игра, мисли максимално, да се победува, но ќе се потрудиме максимално и ќе даваме све од себе да сме сите сречни, не само ние играчите, туку и јавноста и навивачите на Македонија. Секако дека има и некои персонални промени во националниот тим, тука нема да биде Пандев и Новески најави, најверојатно заменување од националниот тим. Со Пандев играте заедно во Италија, па дали со ова подмладување Македонија ќе има квалитет во овие квалификации да направи добар резултат? Нормално дека нема да биде лесно без тие двајца, но јас би рекол дека Пандев беше еден лидер во репрезентацијата и многу ни значише за нас. Имаше искуство, пошто да се освои Champions League и се тоа е многу тешко. Тоа сите знаеме и нормално дека ќе биде многу тешко без него и без Николче. Но мислим дека ќе се потрудиме максимално да ги тие што ќе ни дава селекторот налогите да ги завршуваме сите во најдобар начин. Фала. Летонија, коментар за Летонија. Па, уште не сме гледале некој видео од Летонија, но кој што реков и преска дека секој натпревар ќе биде тешко и ќе се потрудиме максимално. Нема везе дали ќе биде пријателска или каква утакмица, ние треба да играме максимално добро и да победиме утакмицата.